Добро утро, почитувани гледачи. Ново издание на емисијата Фактор здравје. Веќе добро знаете, секогаш почнуваме во стандардниот редовен термин и секојдневно, од понеделник до петок, имаме различни теми кои што ги обработуваме. Утрово зборуваме за дијагноза на карцином на хранопроводник, желудник и панкреас. Карциномите на овие органи често знаат да се откријат и во подоцнежна фаза и во понапредна фаза, затоа секогаш и препораката е, кога и да чувствувате некаква одредена симптоматологија која што подолго обстојува, да се обратите на лекар за да може сето тоа порано и да се дијагностицира. Зборуваме за улогата и важноста на патологот во целиот тој процес и пат од откривање на сомнежот до поставувањето на дијагнозата, за потоа да може и целно да се применува и терапијата. На оваа тема утрово разговараме со професор доктор Џенгиз Јашар, специјалист по патолошка анатомија од Клиничката болница Аџибадем Систина, професор на катедрата за патологија и хистологија на Медицинскиот факултет во Штип. Добро утро и добре ни дојдовте. Благодарам на поканата и навистина ми е драго што сум повторно во овие простори. Јас тука се чувствувам како дома и можеме да дискутираме за она што е тема на денешната емисија. Така, карциномите се малку потешка и поосетлива тема, ама мораме да ги зборуваме, затоа што на тој начин допираме до јавноста и до популацијата дека навремените и редовни прегледи така ќе значат и рана дијагноза, а кај карциномите, кога рано ги откривате, кога рано ќе бидат откриени, и прогнозата ќе биде подобра. Генерално впечатокот, зголемен ли е бројот на карциноми? Пред да продолжиме и да зборуваме за овие или конкретно за овие три типа на карциноми, каде сме ние, нашава земја, во споредба со останатите? Генерално, бројот на пациенти со малигни болести е зголемен. Тоа не можеме во овој момент да го поврземе со некои параметри, како што, да речеме, стојат голем број на шпекулации дека се резултат на вакцинациите со ковид или заболувањата со ковид, затоа што мислам дека за такво нешто треба голема студија и треба многу, многу докази, а ние како медицинари не поставуваме ништо без доказ. А Македонија е исто така, зголемен е бројот, меѓутоа мислам дека е благодарение на свесноста на граѓаните, затоа што се почесто и почесто се осмелуваат да одат на редовни лекарски прегледи, да ги направат сите потребни анализи и нормално сето она што е некаков клинички симптом, клиничка манифестација на болеста, веднаш да се пријави и на тој начин веќе имаме, да речам, добри резултати во поглед на тоа, на рано откривање на малигните заболувања кај нас. Така. Дел од нас се плашат да направат никаков преглед, плашејќи се што ќе биде дијагностицирано тука, ама не треба да се плашиме од дијагнозата, туку од задоцнетата дијагноза. Точно, така. Точно. Ние треба да, симптоматологијата која што, да речеме, ни прави проблем, еве да речеме конкретно за овие три типови на карциноми, тие се сметат како карциноми на горен дигестивен тракт. Значи, било каков проблем кој што го имаме со голтање, честите повраќања, чувството на метал при исхраната, метал, чувството на метал во вкусот, киселините, обично велиме ние ќе земам сода бикарбона, па ќе ги анулирам киселините, меѓутоа тие знаат да бидат се почести и почести, па дури до степен да веќе ние почнуваме и да дехидрираме со тие повраќања и со тие киселини кои што на некој начин навистина ги реметат секојдневните обврски и нормално е да почнеме најпрвин со една обична биохемиска анализа, да ги направиме потребните испитувања и секако ќе видиме дека има нешто што не е во ред и нормално докторот ќе не прати кај соодветниот специјалист да се направи гастроскопија, односно езофагоскопија или, да речеме, да се направи компјутеризирана томографија или магнет на горниот абдомен со цел да утврдиме дали имаме некој процес кој што треба да обрнеме внимание и да го диагностицираме. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме понатаму со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, следете не до самиот крај, повелете, јавите се, поставете прашање за секако да добиете совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со професор доктор Џенгиз Јашар, специјалист по патолошка анатомија од Клиничката болница Аџи Бадем Систина, професор на катедрата за патологија и хистологија на Медицинскиот факултет во Штип, зборуваме за дијагноза на карцином на хранопроводник, желудник и панкреас. И одбравме овие три типови на карциноми да ги обработуваме, како рековте, во горниот дигестивен тракт, се малку поспецифична и поспецифични потешка патологија? Поспецифични се заради тешка патологија. Велиме тешка кога станува збор за дијагностика. Еве, на пример, да речеме за панкреасот. Панкреасот е орган кој што е во централниот дел на организмот, така да е малку потешко достапен за интервенција. Да речеме, во споредба со желудник или со хранопровод, каде што со гастроскопија, значи, може да се земе примерок и да се утврди лезијата, кај панкреасот е тоа малку потешко. Тоа обично се забележува на компјутер или на магнетна резонанца. Е, сега проблемот е како да се земе примерок за да стигне до нас, за да знаеме како да го дијагностицираме, затоа што ако тоа што го гледа радиологот изгледа суспектно, може на микроскоп нема да се појави ништо, затоа што, да речеме, во одредени сегменти на туморот, тој има иста морфологија како хроничен панкреатит, што всушност треба да го наведе лекарот во насока на тоа дали е тоа состојба која што е моментална или трае извесен временски период, дали бил хоспитализиран, дали има проблеми во однос на дигестијата на мастите или на шеќерите и така натаму и така натаму. Значи, зборуваме за еден комплексен орган каде што прво е тешко да се стигне до материјал, а второ и материјалот кога ќе стигне, тешко е да ги направиме тие разлики, особено ако станува збор за неадекватен или оскуден примерок, што е навистина тешко, затоа што прво ништо не можеме да направиме, пациентот мораме да го вратиме повторно, да се повтори целата дијагностичка процедура и на тој начин да стигнеме до дијагнозата. За разлика од тоа, кај хранопроводот и кај желудникот, тоа е едноставно при рутински преглед со гастроскопија, значи може да се земе примерок и да се постави дијагнозата. Така, кај одредени типови на карциноми имаме и скрининг програми и дијагностички процедури, односно нешто што ние како популација треба на одреден период, така, на одреден број години да го правиме, но кај овие три типа на карцином скрининг програма нема, значи самите треба, така, самите, да. Веројатното, претпоставувам, значи не можам да тврдам зошто немаме. Мојата претпоставка се заснова на податоците што ги имаме од Светската здравствена организација за периодот од 2010 до 22 година, каде што инциденцијата на карциномот на хранопровод е многу мала, некаде 3 на 100.000 жители, што, да речеме, не става во категоријата на земји во Европа кои што имаат најниска инциденција, заедно со Албанија, Босна, Црна Гора, Србија, Грција. И претпоставувам дека причината за тоа е таа медитеранска диета која што ја користиме во нашата исхрана. И заради тоа имаме ниска инциденција наспроти, да речеме, три или четири пати повисока инциденција во Полска, Словачка, Белорусија, Украина, Романија, Молдавија, каде што карциномот на хранопроводот е со многу висок процент застапен. Од друга страна, карциномот на желудник, иако ние гледаме тренд и пораст на таа болест кај нас во популацијата, што пак ќе го поврзам со бројот на пациенти кои што одат на редовен преглед, и карциномот на желудник, и карциномот на панкреас, во Европа ние сме во она долна половина. Значи, не е честа болест, меѓутоа, исто како и во сите останати земји, морталитетот, смртноста на овие болести е многу висока. Така, да. Исклучително, посебно, да, висока. Кај карциномот на панкреас, кој што многу брзо прогредира. Бргу прогредираат, бргу даваат метастази во црниот дроб, веројатно прво заради близината, а второ заради анатомските промени кои што се јавуваат во таа регија, затоа што циркулацијата е заедничка и сите процеси во стомакот, всушност, на крајот се манифестираат во црниот дроб. И од тука е веројатно и причината зошто имаме висок морталитет. Ако ги земеме и архивските податоци од 70-тите, 80-тите години, ние повторно доаѓаме до една бројка која што цело време не става во некоја долна половина, што е добро да речам, претпоставувам заради географијата, нашите навики, менталитетот, но во однос на морталитетот, повторно и покрај сите нови онколошки третмани што се воведени, ние сепак сме некаде заедно, нели, со останатите земји, сепак немаме адекватен начин како да излеземе на крај со овие болести за сега. Така. Ќе бидам оптимиста и ќе кажам за сега. Така. Имаме гледач на линија, да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Добро утро, добар ден. Ве слушаме. Ало? Да, во програма сте. Еве, јас сакам да прочитам на Ехо еден извештај во врска со болестите на желудец, панкреас, затоа што човекот беше вака во одреден период со пролив, и тоа слузов пролив, и го однесовме, го задржаа на инфективно. Меѓутоа, после тоа испитување тамо, дадено ни е на ехо на абдомен и препорачана томографија, но томографијата не успеа човекот да ја направи. И ме интересира за овај исход од ехото. Да го прочитам. И ви се молам, сослушајте го целосно. Само знаете, во интерес на времето, нема да имаме доволно време за... Многу убаво објаснува и сакам од него лично да ми се каже. Еве. Ајде вака, ќе можете, ќе имате можност дополнително, да, иако доктор Или само последната реченица да се... Ајде, крајот на извештајот, може ли? Превиткано, хипотетично, со талок од жолчна тина на луменот. Холдесот дилатиран со, се следи со пример од 12 до 13 милиметри со впечаток на дискретна дилатација. Така, јас, извинете што ќе ве прекинам. Дали ме слушате? Дали ме слушате? Не, јас се извинувам, ќе мораме да ве прекинеме, не успеавме да се разбереме барем крајот од извештајот, да. Крајот од извештајот, за да извлечам заклучок во смисол на тоа што може да се види на ехо и како тоа ехо се интерпретира. Затоа што верувам дека не за чудо е стигнат на инфективна клиника, затоа што сигурно симптоматологијата била од инфективна причина, претпоставувам, во однос на биохемиските анализи. А тоа што е на ехо, ехото е исто една метода која што е ориентациона, каде што на некој начин е потребно да се направат, нели, или дополнителни испитувања, или ако нема ништо, значи пациентот да се следи понатаму. Така да тоа е, малку е и неблагодарно да од овој аспект од телевизија без да го видам и ехо наодот, мислам, ја не ги ни читам, меѓутоа барем ете да го имам извештајот, а претпоставувам дека ќе бидат потребни и сите останати анализи за да имам некаква слика. За да имам некаква слика. Е во комуникација со пациентот или патологот, велиме, невидлив, така, во позадина? Патологот е секогаш невидлив, ние сме во комуникација со гинеколозите, со хирурзите, со интернистите, што би се рекло, ние сме некоја супервизија во секоја болница, односно, што имаше едно интервју на деца во градинка, што е патологот во медицината, па вика, тие се полицајци. Не дека ние ја проценуваме работата на останатите здравствени работници, меѓутоа ние прво и основно носиме дијагноза, затоа што хистопатолошкиот налет е златен стандард во медицината. Кога зборуваме за вештачење, тоа е веќе таа вистинска полиција која што ги бара грешките, односно прекршоците во медицинската фела. Ние не бараме прекршоци, ние гледаме да му помогнеме на пациентот, така да заедно со хирурзите и со останатите лекари, ние сме во интерес да го сочуваме здравјето на пациентот. Така, она што ќе се рече дека ова е дијагнозата, за ваков тумор станува збор, а и патологот не е само одговор да даде да или не, бенигно или малигно или премалигно, така? Туку едноставно типот на карциномот, степенот, фазата. Да, тоа се веќе на оперативни материјали, веќе го земеме примерот, да речеме, со желудникот. Значи, тоа што на оперативен материјал треба да се одреди колкава е големината на туморот, дали е блиску до хранопроводот или е блиску до 12-палашното црево, затоа што морфолошки тоа се тумори кои што може и да се разликуваат во својата хистопатолошка слика. Дали е блиску до големата или до малата кривина, дали има дадено метастази во околни, во регионални лимфни јазли. Желудникот, на пример, е многу подмолен. Може да биде и мал тумор, меѓутоа, често пати ние имаме комуникација со хирурзите, да всушност тој тумор може да помине без никаква симптоматологија, а гинекологот ми вика: „Има два огромни тумори на јајниците.“ Фактички, првата експресија на карциномот на желудник може да бидат метастази во двата јајника, што е, да речеме, приказна сама за себе, затоа што кога ќе излеземе со дијагноза за метастатски тумор на сосема друго место, фактички тогаш почнува промената, тогаш почнува она што велиме инвестигацијата каде е туморот. И обично знае желудникот да биде скриен некаде или мал, а веќе да направил голем проблем. Штета и голем проблем. Втората работа, во однос на карциномот на желудник, па и на панкреасот, тие бргу напредуваат. И заради близината и анатомската локализација на овие тумори, тие често пати даваат први метастази во црниот дроб. А метастазите во црниот дроб веќе почнуваат и со биохемиски промени, кои што веднаш се детектираат, а почнува црниот дроб да откажува полека во својата функција, што некогаш е и прва манифестација за постоење на карцином на овие два органи. Од тие причини Забележано кај црниот Да, дроб, промените ги имаме на црниот дроб. Да. Симптоматологијата е дека имаме нешто што се случува во црниот дроб и откако ќе ги направиме анализите, ние утврдуваме да на крајот ќе се осмели, нели, и интернистот или радиологот или хирургот ќе направат биопсија на црниот дроб, ние добиваме дијагноза дека станува збор за некаков тумор. Тогаш почнуваме со таа имунохистохемија да утврдиме, нели, немаме причина, не знаеме која е причината, па треба да исклучиме дали е примарен тумор на црн дроб или е тумор кој што е метастаза. И ако се испостави дека станува збор за метастаза од, сега ќе речам, на пример, од желудник, и приказната почнува на сосема друга страна да се одвива, затоа што желудникот не дал никаков проблем, никаква клиничка манифестација на болеста нема дадено. А веќе е напреднат и тоа велиме ние дека е тоа веќе четврти стадиум на болеста кога ќе даде метастази во црниот дроб. Така, и одредувањето и на степенот и фазата е многу важно, така, за да се знае што и како понатаму, каде има можност да се реагира. Стадиумот, да речеме, во однос на тие помали тумори, ниски стадиуми, први и втори стадиум, после операцијата се прават следења, евентуално, ако постои можност за таргет терапија, односно за биолошки третман, можеме и тука да ги направиме и тие дополнителни испитувања, на некој начин да го зголемиме времето на преживување после направената дијагноза. Меѓутоа, карцином и на панкреас, и на желудник во напредната фаза имаат многу висок морталитет. Така, и за жал, со години наназад, овој морталитет не само кај нас и во светски рамки не е значително променет. Црниот дроб има моќна регенерација, ама во вакви ситуации Во вакви многу ситуации е потешко, многу така? Е потешко. Некогаш се, особено ако станува збор за примарен тумор на црн дроб, значи може да се направи ресекција на тој дел, за да остатокот да обавува својата функција. Меѓутоа, ако станува збор за метастаза, тие се обично насекаде. Не можеме да живееме без црн дроб. Така. Не можеме да го извадиме. Точно. Следува уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, до самиот крај. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Џенгиз, кои се чекорите и постапката, процедурата од приемот на примерокот на ткивно биопсија која ќе се направи до поставувањето на дијагноза? Што се тука доаѓа во предвид да се презема? Да, обично целата процедура трае некаде 1 до 2 дена, затоа што ткивото треба да се подготви да биде адекватно за микроскопска анализа, така да во тој временски период не можеме ништо да направиме да го забрзаме процесот. А второ, ако го забрзаме процесот, тоа ткиво има опасност да го уништиме, затоа што ќе биде неадекватно за сите следни анализи кои што планираме да ги направиме или евентуално би се направиле во иднина, затоа што несоодветно обработен примерок ја уништува дезоксирибонуклеинската киселина и на тој начин сите анализи може да дадат, за жал, и лажно негативни резултати, што е всушност голем ризик во работата. Да. Откако ќе се направи микроскопскиот препарат, значи, она што велиме ние искуството, окото, покажува за каков тип на тумор станува збор, дали станува збор за примарен тумор, дали е секундарен, дали е метастаза. Желудникот и панкреасот ретко се места на метастази, меѓутоа, секогаш и тоа мора да го земеме во предвид. Доколку имаме сомнение дека станува збор за некој специфичен вид на тумор, ги правиме дополнителните имунохистохемиски анализи. Тоа се маркери кои што покажуваат потекло од кој тип на клетки станува збор туморот, дали од епителот, дали од мезенхимот. Кога станува збор за панкреасот, тоа е многу важно, затоа што маркерите ќе ни овозможат да разликуваме акутен, односно да разликуваме хроничен панкреатит од карцином на панкреас, а во панкреасот има неколку видови на карциноми кои што делуваат на око многу едноставно. Мораме да направиме тоа за да утврдиме дека станува збор за неоплазма. И сето она што го работиме, мораме цело време да бидеме во контакт со клиничарите во однос на клиничката слика и сите параметри кои што се јавуваат кај пациентот. Во случај да пациентот има тумор кој што е операбилен, тогаш после хирургијата материјалот повторно доаѓа кај нас, тука ги За да се види правиме, она што, да, нели, е сите оние параметри кои што се важни за да стигнеме до стадиумот на болеста, затоа што тоа е параметар кој што му е битен на онкологот, каков тип на третман ќе превземе. И во меѓувреме, барем тоа ние го работиме во нашата болница, сите оние биомаркери кои што ни стојат на располагање, да утврдиме дали кај овој пациент со болест со карцином на желудник или хранопровод или панкреас, дали имаме можност да делуваме со биолошка терапија. Тоа ни служи како една златна резерва, доколку конвенционалната терапија нема ефект, или би почнале, да речеме, со тој биолошки третман, затоа што сакаме да направиме, да го дадеме оној максимумот во однос на терапијата, таргетираната терапија за одредена болест. Со која целно така ќе влијаеме. Со тоа целно, да. Затоа што, видете, ако имаме 10 пациенти со панкреатичен карцином или 10 пациенти со желудечен карцином, не сите 10 од едната група ќе делуваат исто на еден лек. Затоа што од тие 10, барем еден, двајца се кандидати за посебна терапија. Ние треба да го најдеме кој е тој. Да, да. Што дополнително отвара уште еден ден или два дена работа, па доколку сакаме тоа да го докажеме, отвара работа за уште можеби недела дена, затоа што ние сакаме тоа да го докажеме со помош на генетските анализи, секако тој материјал го праќаме по референтни центри во државата, па и во странство, за да видиме дали кај овој пациент ќе имаме ефект и во генската терапија, што на некој начин ете ни буди она што велиме ние сила, дека сѐ сме направиле за тој пациент, за да му овозможиме адекватен третман. Особено кога имаме пациент каде што е почеток на болеста, за кој што стварно сите напори знаеме дека ќе имаат соодветен ефект. Така, така. Затоа и временски можеби некогаш, така? Да, затоа и временски некогаш време, така, е потребно. Пациентите се нервираат, така, за тоа, да, ги чекаат резултатите, ги чекаат резултатите, меѓутоа сето тоа што се работи, се работи во насока да ги добиеме сите информации. Да. Сега пациентите мора да знаат дека ние сме прво мала држава, дека одреден број на анализи на вака мала популација со тумори кои што се ретки за нас, дека ние у суштина ни е потребно подолго време за да го направиме сето она што е важно и поминуваат, нели, недела, две, три недели некогаш. Меѓутоа, јас, бидејќи сум во оваа фела веќе 32 години, истото се случува и на запад. За да се стигне до резултат без месец дена, воопшто не станува збор. И до точната дијагноза, што е најважно, зборуваме за точна дијагноза. Е, сега, ако може тоа на брзина, не може на брзина. Да. Човечкиот живот не е на брзина. Треба да се направи сѐ што треба. Прво, за да јас имам чиста совест, а второ, затоа што самата патологија е таква да е захтевна и вие не можете да потпишете наот без да бидете одговорен за сето она што сте го направиле. Така. Имаме уште еден гледач на линија. Добро утро, повелете. Добро утро, Игор од Битола. До доктор, водител, ќе доктор, едно прашање, дали може? Благодариме. Може, секако, повелете. Докторе, имам тресење. Се тресам вака. Понекогаш тешкоти, тешко ми е. Имам, дијагнозата ми е рак и тумор. Ама наследно ми е од мајка ми, наследно од мајка ми, од татко ми. Мајка ми беше болна. И тоа не е, кога ќе ја примам инекцијата, се осеќам прекрасно. Сега ја примив инекцијата, се осеќам прекрасно. Но после пак ќе ме фати тешкотија, и тешкотија и маки, големи маки и болки. Што треба, апчиња, која терапија треба да ја примам? Така. А и каде? Да, јас само не ја слушнав дијагнозата. Пријатно. Да, дали сте сѐ уште на линија, што беше? Да, и јас не успеав убаво јасно да слушнам. Јас не ја слушнав дијагнозата. Гледачите, да, и кога не е целно за темата за која разговараме, ама им оставаме простор да се посоветуваат, па да им дадеме насока. Значи, јас само ќе се извинам на слушателот, затоа што јас сум дијагностичар, не сум терапевт. Што значи, во однос на фармакологијата, навистина немам допирни точки и сметам дека е неблагодарно од моја страна да давам терапија, односно да кажувам терапија, бидејќи јас и самиот некогаш, кога станува збор за специфична болест, се советувам со оној кој што работи со лекови. Мојата работа се состои во дијагноза. Јас можам да набројам неколку лекови кои што се поврзани со мојот дел од работата, меѓутоа за ова, за жал, не успеав туморот да го чујам, за да можам да го насочам пациентот на што треба да се осврне или кај кого треба да се обрати за да ја даде соодветната терапија. А и ова што ни го кажа, онаму каде што е ординирана таа терапија, така, или лековите кои што се примаат, повторно на истото место, така, за да се направи разговорот со лекар. Дефинитивно, дефинитивно. Тоа е работа која што е стручно лице. Јас сум стручно лице за мојот дел од работата, онкологот за својот, хирург за својот. Не е убаво да се вовлекуваме во подрачја за кои што не сме стручни. Затоа што создаваме хаос кај пациентот и па и со сето она што е во нашата средина карактеристично. Овој доктор ми кажа вака, ама другиот ми кажа онака. Тоа е се заради тоа што секој влегува во фудбалското игралиште кое што не е негов матичен стадион. Така. Доктор Џенгиз, на самиот крај сме на емисијата, која ќе биде пораката и препораката? Еве кога и нека биде генерално за карциномите, така? Па, како да прво за овие што викам јас ретки карциноми во нашата популација, меѓутоа се чести, под наводници чести, кај тој што заболел, тоа е веќе 100%. Меѓутоа, еве ќе бидам конкретен. Во однос на карциномот на желудник, ние сме подрачје каде што е ретко, но во однос на другите земји од Балканот, Македонија е на второ место после Албанија. Бугарија е на трето, Турција е на четврто место. Тоа што успеале епидемиолозите во своите анализи да го направат е дека начинот на храната, храната која што ја конзумираме, има свои специфики, заради тоа што, нели, ајвар, пушено месо, сите тие работи имаат негативен ефект на слузокожата на желудникот. Генерално за овие три, значи, огромно внимание прво да поведеме на исхраната. Втора работа, редовните прегледи, редовните систематски прегледи и јавувања кај лекар за било каков тип на тегоба, која што е од тој горен дел, секогаш да се направат соодветните анализи, за да стигнеме, ако веќе, не дај Боже, имаме таква болест, да можеме да ја ерадицираме во рана фаза. И третата работа за тие што се заболени, односно кои што се веќе на третман или се постхируршка состојба на рехабилитација, значи само да се поведе сметка за исхраната. Канцерот се храни од она што ние ќе му го дадеме како гориво. Што повеќе материи за нормалната клетка, толку повеќе материи ќе има и за канцерот. Значи, не прејадување, не презаситување, поголем број на оброци во текот на денот, во помали временски интервали и во една рамка, ние го викаме тоа frame of food, значи, кога, во кој временски период од денот можеме да јадеме и што треба да јадеме. Тоа би било некаде, значи, временски период од 9 сабајле до 6 навечер, останатиот дел да се прегладнува. И големи количини на вода. Така, и физичка активност. И физичка активност, секако. Веќе сме почнале да правиме нешто за да се грижиме за своето здравје. Да, дефинитивно. Да, ви благодарам за гостувањето. Благодарам на повикот и навистина ми беше пријатно. Повторно да разговараме и на други теми. Да. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен викенд. Се гледаме повторно во понеделник.